Денес во просториите на Националната установа Библиотеката Гоце Делчев се одржа промоција на книгата „Патот до ѕвездите“ од авторот Кирил Манев. Оваа книга е посветена на севкупното борење во Македонија, за сите натпревари на македонските спортски амбасадори, од Балканијадите, Медитеранските игри, па се до европските и светските првенства и на крајот пишувам и за олимпијадите. Книгата е резултат на долгогодишната кариера на Манев како спортски новинар и особено промотор на борењето. Киро Манев вложил големи напори за да ги собере сите тие податоци и документот или книгата да биде веродостојна, така што ми се чини дека од секој аспект заслужува една висока оценка. Корените на борењето се во пеливанството, па оттука боречката традиција, но и традицијата на живеењето на овие простори е непосредно поврзано со него. Оние кои што се побогати, кои што имаат углед во средината каде што живеат, по повод на свадби или на сунети, покануваат пеливани од разни краеви од Македонија и во чест на својот внук или син се борат. Инаку, ова е втора книга на Кирил Манев, откако е во своите пензионерски денови и 13-та во неговата кариера.